Добивките на банкарскиот сектор во земјава продолжуваат да раснат, а значителен дел од заработката и натаму доаѓа од надоместоците и провизиите што ги плаќаат граѓаните и компаниите за банкарски услуги. Според Народната банка, банките во текот на 2025 година оствариле повеќе од 118 милиони евра нето приходи од провизии и надоместоци. Во споредба со претходната година, тоа претставува зголемување од околу 3 милиони евра или 2,7%. Истовремено, вкупната добивка на банкарскиот сектор достигнала речиси 304 милиони евра, што е за околу 21 милион евра повеќе во однос на 2024 година. Со тоа, над една третина од вкупниот профит на банките произлегува од наплатените провизии. Гувернерот на Народната банка Трајко Славески оцени дека станува збор за услуги кои секојдневно ги користат и граѓаните и компаниите, поради што прашањето за висината на надоместоците заслужува поширока јавна расправа. Централната банка во моментов нема законска можност директно да интервенира во одредувањето на банкарските провизии, изјави Славески. На ставот на гувернерот реагираше министерката за финансии Гордана Димитриеска Гочовска, која изјави дека надоместоците и провизиите што ги наплаќаат банките не се област што во моментот се регулира со закон. Во Македонија работат 12 банки, а дел од нив веќе најавија нови корекции на ценовниците и повисоки надоместоци за одредени услуги, што предизвика реакција кај јавноста и отвори прашања за оправданоста на ваквите трошоци.